Како што го направивме ова со градоначалникот на Делчево, господин Шехтански. Еве, цврсто останувам повторно на ветувањето и јас секоја година тука доаѓам. Ова ни е веќе четврта улица што ја градиме, што ја реконструираме во вашиот град, во Делчево, таму каде што има местно ромско население. Сега за кратко време, за сосема кратко време, овој крак и тој долниот крак, исто така во соработка со буџетски средства од локалната самоуправа и од декадата Владата на Република Македонија, ќе го направиме и овој потфат. И со тоа мислам дека во Делчево ќе нема веќе ромско мало или улица, како што ние велиме ромска мала, каде што не е асфалтирана во вид на оваа што веќе е направена. И навистина, на моите Роми во Делчево им посакувам и понатаму ова што го градиме да го одржат, за да биде тоа за многу и многу години. Општина Делчево, соработка со Владата на Република Македонија преку Декадата на Ромите, значи, еве, министерот, заложбите на министерот Неждет Мустафа се видливи на терен, така да со средства од околу 700.000 денари е завршена оваа улица. И сега разговараме за дополнителни средства за тоа што ги спомна министерот, за овие мали кракчиња. Улицата што е позади нас исто така доаѓа во предвид за градба, така да се надеваме дека во скоро време ќе пристапиме кон градење и на тие посочените кракови улици. Ја, со години тука живеели, свет пат не е видели тука. Е, сега многу убаво е што направи. Едно време тука ископали, а бе, тоа не беше ни степеник, ни ништо не личеше. Е, сега многу сме благодарни, многу убаво е, се убаво направи.